Кој е планот? Имате ли план? Имаат они. Знаеш ли како се вика нивниот план? Нивниот план се вика политичка колоноскопија. Значи, се обидуваат да му се бутнат на овој под точка 1 што го разговаравме, Будагат, не сваќајќи дека пола свет се обидува да води политичка колоноскопија. Трамп апсолутно нема никаков, зиро интерес за Македонија. Тоа што ние мислиме дека сме стратешки партнери, Ристо Никовски некаде дека го прочитав. Мислам дека тоа не е неточна теза на Никовски. Ние мислиме дека сме стратешки партнери, не мислат американци дека сме стратешки партнери. Тоа што изјавува американската амбасадорка во Скопје, која, патем биди речено, својот проштален прием, знаеш ли кај го прави? Па во Мериот на Мијалков, нормално. Нели, они беа антикриминално, антикорупција, анти... Сите одат, ОПСЕ држи конференции за корупција посветени во Мериот. За мене и за тебе ќе напишат, ќе кажат се и сешто. Најелементарниве работи не ги прават. Значи, што е нивниот план? Да, му спремаат посета на Мицко, да се види со Трамп. Трамп ќе му каже на него: „Ова ти што го говориш.“ Многу проста ќе биде пораката за Мицкоски. Одма Бугарите уставот, значи, кој ќе полета авионот назад да се враќате, да почне постапката. И второ, забрзано кон Европска Унија. Значи, од сега натаму од Македонија да чуеме само зборови што почнуваат на Р, реформи. Тоа ќе му го кажат на Мицко. Што мисли Мицко дека ќе му каже?